Лидерот на движење за реформи ДПА Зијадин Сила инсистира албанскиот јазик да биде втор официјален јазик на целата територија на Македонија. Да, ќе бараме употреба на албански јазик, бидејќи мислиме дека албанскиот јазик треба да биде службен јазик во Република Македонија. Но пратеникот од СДСМ Александар Кирацовски, запрашан за коментар по изјавата на Села, подсети на гаранцијата дадена од мандатарот Зоран Заев пред шефот на државата Ѓорги Иванов. Во Република Македонија политичарите можат декларативно да се залагат за што сакаат, но оној кој што е мандатар, тој има обврска да се држи до јавно изречениот збор. Господинов Заев ќе се држи, како впрочем и досега, до се она што го ветил пред македонската јавност. И Заево, последната изјава за Радио Слободна Европа за употребата на албанскиот јазик, рече дека се што ќе прави ќе биде во согласно со уставот и законите, за што ќе треба само практична реализација. Во третата точка од заедничката декларација на албанските партии се бара албанскиот јазик и неговото писмо да бидат официјални, исто како и македонскиот јазик и неговото кирилично писмо. Употребата на албанскиот јазик е регулирана со петиот амандман, во кој се вели дека службен јазик е македонскиот и неговото кирилично писмо. Друг јазик кој го зборуваат најмалку 20% од граѓаните исто така е службен, како и неговото писмо.